Од првите четири прашања, тестови ќе го разгледаме прашањето 8 од четврт тематски тест. Од тест 1 прашањето гласи: Оска на цилиндар е. Еве ми еден цилиндар. Што е оска на цилиндарот? Тоа е отсечката која е определена со точките О и О1, а тие се центри на круговите, на основите. Отсечката О1, чии крајни точки се центри на круговите. Сите осми прашања од овие тестови носат по 5 поени. Тест 2. Волумен на цилиндарот со радиус R и висина H е. Нудат повеќе формули, треба да препознаеме која од тие формули е исправната. Почетна формула за волумен на цилиндар е V еднакво на B по H. Знаеме, B е плоштина на основата. Основата е круг. Плоштина на круг имаме пи по R на квадрат. На местото од B заменуваме пи по R на квадрат и уште H го препишуваме. Го препознаваме точниот одговор, тоа е под А, само што е запишана формулата во подруг облик, изменети се местата на множителите. Тест 3. Кој вид фигура се и каква заемна положба имаат основите на цилиндерот? Едноставно прашање. Основите на цилиндерот се круговите, која заемна положба имаат? Тие се паралелни или лежат на паралелни рамнини. Тие се кругови кои лежат на паралелни рамнини. Тест 4. Две барања. Под А: каква форма има осниот пресек на цилиндар? И под Б: колку осни пресеци може да се постават во еден цилиндар и какви се тие меѓу себе? Одговор под А. Многу ми е жал што денес, додека ги снимам овие видеоинструкции, GeoGebra 3D не може да се активира. Иначе имав намера објаснувањето на тестот број 4, на осмото прашање на овој тест, да го поставам во GeoGebra 3D. Еве ми еден цилиндар. Оска на цилиндерот е, од претходното прашање имаме, отсечката чии крајни точки се центрите на основите, на круговите. Пресек е она што се добива со рамнина која минува низ оската на цилиндерот. А што претставува тој? Еве што би се добило. Под А: правоаголна форма е. Пресек со рамнина која минува низ, во исто време тоа е и висината. Минува низ висината на правиот цилиндар. Колку рамнини минуваат низ дадена права, односно отсечка определена со таа права, со тој правец? Бесконечно. А какви се сите тие меѓу себе? Сите тие се складни меѓу себе. Рековме веќе дека сите прашања носат по 5 поени. Ние ги разгледавме и благодарам за вашето внимание.